Нино и Дејан се дел од 3D тимот. Нино, вие, ти беше, односно, вие како тим бевте од почетокот или пред почетокот на телевизијата тука, и што беше прва задача за тимот 3D? Па, како прва задача беше да се осмисли целиот брендник на телевизијата, да се направат графики, виртуелни, 3D, и целото тоа се вклопи во еден целосен пакет. Што ви беше кажано, што се бараше од вас или што се сакаше? Треба ли идеја некаква да има, па вие да почнете да работите или вие давате идејата? Значи, идејата почнува сите заедно ја креираме со новинарите, со уредниците, со главниот менеджерски тим на телевизијата, потоа таа идеја се разгледува, се додека не дојдеме до некој крајен резултат. Тоа е целиот процес. Кога беше готово тоа? Значи, од замисла до реализација, колку треба на 3D тимот да функционира, односно да го создаде тоа како, нели, од сакаме ова, па потоа се тоа да се скоцка? Па, бидејќи телевизијата малку пофлексибилна работа, графиките се изработуваат пример некогаш за 2 часа, за 1 час. Ние почнавме од лого, значи осмислување на лого, потоа од бои кои ќе бидат препознатливи за телевизијата. После тоа идеме на функционалност на самата графика, значи таа графика треба да биде поврзана со одредени датабази, да влече информации дали ќе бидат од интернет или новинарите ќе ги повикуваат. Значи тоа е еден процес каде што на крај добиваме резултат што иде на телевизија. Сеќаваш на првата она графика како ја велат релефни графики, такви сме имале ние, така не кажуваат или не зборуваат другите. Такви релефни графики што треба тоа? Нино, тимот 3D треба да е во режија. Како функционира сето тоа? Па ние сме поделени на 2 делови, значи едниот е во режија, другиот е оде во 3D просторијата, каде што од кој ќе се направи целата анимација се префрла во режија и таму тимот во режија се повикува. Да, значи тоа е целиот процес. Која е првата релефна графика или таква графика поголема да речеме која направивте или првата која што одеше во првиот блок вести? Првата која што одеше беше со Ајкулата, што беше многу добро. Беше предизвик. Беше предизвик, многу лош за почеток, но после се да, после се средивме. Тој беше софтвер кој што го работат многу поголеми телевизии и ние кога започнавме да работиме немавме многу време да се подготвиме, значи тоа е процес кој што се учи, кој што треба повеќе да се надградува. Така да за почетокот бидејќи многу порано почнавме, пробавме да направиме некоја графика, значи ние направивме сепак, но не бевме задоволни. Ајкулата не личеше на Ајкула? Личеше на Ајкула, но не ги задоволи нашите стандарди што требаше да повисоки се стандардите повисоки. Воопшто на да. Но сепак беше интересно. Дејано дека како морална подршка, вели не сакам да зборувам, така е воопшто за сите луѓе кои што се зад камерите, да, ама знам дека освен што сте што си сега на многу сериозен, се забавувате и се смеете. Кока-кола, можеба тит, сендвичи, мора да има благо после тоа, што друго мора да има? Па да биде релаксирана атмосфера. Значи пример тука не се работи со напната атмосфера или на некој нешто не му одговарало или што. Него се работи по 24 часа. Значи не кога има работа има. Значи останува и по неколку денови за да може да се заврши на време. Од што си Нино ти или за целиот тим зборуваме, сте најмногу задоволни да речеме некоја графика која што така ги исполнила вистински вашите стандарди? Па еве како најтазе графика беше графиката за изборите која што побарува многу повеќе работа, значи можеби на телевизија изгледа малку поедноставно, да. Но сепак тие дата податоци што ги имам во бекграунд што работат се многу позахтевни и треба подолг период. Нашите можности софтверскиот дел што го поседуваме имаат многу поголеми можности, значи ние може да 20% од целото да моментално го користиме, али со текот на време ќе се потрудиме да може поголем дел да биде опфатен. Да, бидејќи немаме можност за изработка на виртуелни графики каде што многу малку балкански и европски телевизии го немаат. Така да тоа е многу голема предност. Се трудиме, па ќе видиме. Може за втората година. Втората година. Па добро, за една година и не е лошо, не? Да, не е многу. Да. Луѓето што беа овде се многу задоволни од самата работа, кои што ни беа ментори на софтверите што ги работиме. Значи, бидејќи имавме околу недела дена обука, да, значи резултатите што ги извадивме по 2 недели беа премногу задоволни, кај што самите кажуваат дека луѓе таму што работат по 10 години де стасале до тоа уште ниво за да ние што веќе го имаме, што го прикажуваме на телевизија.